Опозицијската ДУИ го критикуваше проектот за чаршијата, наведувајќи дека претходно промовираниот мастер план бил деградиран во замена на неколку калдрми, од кои половината завршуваат со асфалт. Според нив, ова го нарушува идентитетот на зоната и отвара сомнежи за тендерската постапка и изборот на изведувачот Ленди Груп, која според интегративците е основана во 2024 година и има добиено низа тендери во различни општини управувани од ВМРО-ДПМНЕ. Qytetarët kanë të drejtë të pyesin, pse një kompani e sapokrijuar bëhet kaq shpejt aktor dominues? Kush e favorizon dhe pse pikërisht këto kompani lidhen vazhdimisht me të njëjtin rreth politik? Dhe a po paguan Çairi borxhin ndaj VMRO-DPMNE-së për mbështetjen zgjedhore? Çairi nuk duhet të shndërrohet në stacion të fundit të një zinxhiri tenderësh që fillon dhe mbaron me interesa partiake. Kërkojmë transparencë të plotë të të gjitha kontratave të Lendi Group për kriteret, ofertat dhe mënyrën e përzgjedhjes. Запрашани за овие обвинувања, од ВМРО-ДПМНЕ изјавија дека компанијата е основана многу порано и дека има добиено тендери и за време на владеењето на СДСМ и ДУИ. Посочената фирма која ДУИ ја спомнува не е фирма која датира од 2024 година, туку од 2012. Патем, истата фирма има добиено тендери во времето на СДСМ и ДУИ, кога тие ја предводеа власта. За разлика од порано, кога тендерите ги средуваше Артан Груби и тој одлучуваше која фирма ќе ги добие набавките, сега сѐ е јавно и транспарентно. Побаравме став и од општина Чаир, но одговор не добивме.